Добро утро, Ирина, добро утро до сите колеги таму во телевизија и секако големо добро утро до нашите почитувани гледачи. Да, јас се јавувам утринава од моето омилено место во градот, се јавувам од Водно, конкретно се наоѓаме во делот од Средно Водно и ќе зборуваме токму за оној настан кој што го спомена ти, почини со Водно, настан кој што некако секој четврток не асоцира веќе нас, оние кои што се навлековме на почини со Водно, секој четврток некако не асоцира на тоа дека треба да се оди во попладневните часови на Водно со дружење. Овој пат секако трета недела поред во месец август организираат безбеден начин на планинарење. Организаторите Alive Hiking или го сакам планинарењето се погрижија повторно за сите оние кои што се љубители на природата да се дружат, но секако на безбеден начин. Со мојот соговорник Иван Киселовски, или познат како Кица, ќе ги кажеме подетално оние работи околу овој настан. Најнапред добро утро. Добро утро и благодарам на поканата. Ајде да кажеме што е оно што вечерва ќе се случува горе на Крстовар, на Крстот, како е замислена организацијата за вечерашниот настан. Најпрвен би кажал дека почни со Водно веќе четврта сезона е нешто кое што се случува во градов, е иницијатива, како што и самото име кажува, за сите оние кои што планираат, сакаат да започнат со планинарење или со возење велосипед, или сите оние кои што едноставно сакаат да ја задржат својата кондиција. Вечерашниот настан, секој настан е тематски, вечерашниот е Watermelon парти, бидејќи најдобрите лубеници се секогаш на крајот на август. Ке ве чекаме ние со нашиот тим, DJ Бабура Джуниор е горе, секако оваа сезона, како што спомнав, е четврта поред, за разлика од претходните, каде што сме имале по 15 настани, за оваа сезона имаме планирано 8 настани кои што ќе се реализира, 2 во суштина веќе се реализира, ни преостануваат уште 6 настани, од кои 4 се оние стандардни четвртоци попладне, кои што се одржуваат во четврток, и ќе имаме оваа сезона и 2 еколошки акции кои што ќе се одржуваат на 12 септември и 26 септември. Ќе позборуваме малку подоцна за еколошките акции. Сакав да го опфатиме делот за оние кои што можеби не слушнале покрај 4 години што постоите како почини со Водно, можеби не слушнале за оваа акција, а е одличен старт, одличен почеток и за оние кои што не се рекреативни, можеби никогаш не се качиле на Водно. Но дека не е толку тешко, ќе речам, Водно не е за потценување, но Водно не е ни тешко многу да го искачеш, па да ги мотивираме, да им ја подигнеме свеста дека можат на овој начин да дојдат, да се забавуваат, а покрај тоа да уживаат и во природата. Секако токму и затоа е настанот наменет за сите, Водно не е за потценување, меѓутоа со малку труд и малку желба би рекол, секако дека секој може да се искачи на врвот. Оваа сезона настанот е поддржан од град Скопје, и како и сите организирани настани кои што се случуваат во ова време е со соодветните дозволи и протоколи кои што се издадени од соодветните институции задолжени за одговор со COVID-19. Мотото на оваа сезона е заштитите себе си, заштити го другарот. Секако горе има соодветни редари кои што ќе направат напор да сите ги почитуваме протоколите, но ја повикувам на свеста на сите да ги прочитаат протоколите кои што се наоѓаат на нашата веб страна и на социјалните медиуми, да бидеме малку свесни, да покажеме самите свест за дистанца секако, но не социјална дистанца. Сите треба да се дружиме, бидејќи сме социјални луѓе, нели?
Апсолутно. Јас ќе им кажам на сите оние кои што сакаат да дојдат дека жичарата не работи, автобусите не одат до средноводно, да знаете дека треба да бидете подготвени да го искачите целоводно, полека со убав фин муабет, со безбедност, со дистанца, што е она што задолжително мора покрај нели безбедносните заштитна опрема што треба да имаме околу заштитата од COVID-19, што е она што задолжително треба да го има еден рекреативен планинар? Па започни со водно, не ви треба ништо особено, нели, освен нешто кога ќе стигнете на врво да се пресоблечете, некоја мајчка, нешто за облекување кое што ќе ве штити од ветер, бидејќи горе знае да биде свежичко, и секако ви треба пчелна лампа или било какво некое светло за да се за враќање назад, бидејќи се враќаме веќе во темница. Да, и тоа е малце, мислам дека стравка голем број на граѓани, ноќното симнување, колку е тоа безбедно, но еве да појасниме дека нема потреба од страв затоа што се симнуваме по патот. Да, се симнуваме, препораката е сите да се симнуваме во патот, значи и оние што одат пешки, оние што одат со велосипед, се симнуваме по асфалтниот пат, а симнувањето е сепак во помали групи, не се препорачува сам некој да тргне, да. А ете четврта сезона досега сме немале проблеми, водна е сепак горе-долу питома планина, нели, наша градска Скопска, така да нема во тој однос нема потреба за некој страв. Така, Киц ги спомена еколошките акции, сега малце да посветиме внимание на нив. Започне со водно, јас сум жив сведок дека имало многу гужва, имало многу луѓе, кога нели претходните години, но што е со овие еколошки? Колку се свесни луѓето покрај тоа што треба нели да додеме да уживаме на водно и да се забавуваме, колку се свесни дека треба и да се грижиме за водно, доаѓаат ли на еколошките акции? Па овие нема да се први еколошки акции кои што ние ги организираме. Посетеност има, меѓутоа ние сме сепак и голем клуб, имаме и многу членови, да, има и луѓе кои што прв пат слушнале, меѓутоа еве повик до сите да се вклучат активно во овие еколошки акции кои што ќе следат. Да споменам уште еднашка, ќе бидат во сабота денски, значи нема да бидат попладневи, на 12 септември и на 26 септември. Сабота е денот одбран, нели, преку ден, горе-долу повеќето луѓе не работат, може да ни се вклучат за да бидеме нели во што поголем број, да бидеме што побрзи, што поефикасни и што поголем дел од водно да може да се исчисти. Да, за жал сведоци сме и во моментов кога ќе погледнам има ѓубре, на секое доаѓање на водно има ѓубре, се уште постојат несовесни граѓани на оние апели кои што постојано ги кажуваме, за жал е така, но ете да тргнеме од некаде или да почнеме од некаде, така ли? Секако, главното правило, нели, кога се оди на планина, ѓубрето се носи назад во ранец и се истура дома во континерот кој што е во близина на вашето место на живење, никако на планина, па иако имало таму канта, бидејќи не секогаш луѓето кои што можеби еве на водно се задолжени да чистење не успеваат да постигнат колку што ние можеме да исфрлиме ѓубре. Доколку ова го почитуваме, мислам дека не само водно и сите планини ќе бидат многу почисти. Секако од нас зависи колку тоа ќе изгледа и како тоа ќе изгледа. На крајот на криштата сите учат од нас, треба да оставиме добар пример и за помладите и за оние околу нас. Благодарам многу за отстапеното време простор. Посакувам да имате успешно организирани настани, безбедни периодов и наскоро се надевам дека ќе се видиме и без маски. Благодарам и вас, се надевам што поскоро и тоа дека ќе се случи. Така. Ирена Слободанка, јас би сакала да ви кажам дека се изненадив што на водно и во моментов имам луѓе. Вака во четврток не сум имала можност да додам наутро. Раздвижено е тука, има многу и дечиња, навистина е пријатно, свежичко е овде и уште еднаш ќе искористам приликата да ги поканам сите оние кои што не гледаат доколку се во можност вечерва да дојдат поточно попладне, да дојдат на водно горе на крстот каде што ќе има забава организирана, безбедна забава, па ете да уживаат во убавините на нашето водно, на белите дробови на нашата метропола и секако да се забавуваат на безбеден начин.